Добро вечер и добре дојдовте во најновото издание на информативната емисија Отворено за. Вечерва мој ваш гостин е господинот Славче Трпевски, директор на Агенцијата за катастар. Ке разговараме за она што е новина во оваа институција. Најнапред добро вечер и еве само неколку дена по новините кои што ги најавивте неделава, ви имаме како гостин во ова студио за што подобро и што понавремено да ги информираме нашите гледачи. Добро вечер, добро време во ова прекрасно студио. Веќе чинам по трет пат се среќаваме секако после определен временски период. Во изминатиот период стварно катастарот направи доста реформи на кои што ќе ми биде драго да одговорам на вашите прашања. Еве да започнеме со трите новини кои што ги најавивте како дел од контакт центарот на Агенцијата за катастар и недвижности. Колку тие се во интерес на граѓаните по нивно барање, по нивен предлог? Да, значи Агенцијата за катастар и недвижности направи една масовна дигитализација на своите податоци. Од една страна. Од друга страна се поврза со многу професионални корисници. Сите општини, сите нотари, сите геодетски фирми, некаде се веќе околу 800. Тоа доведе до ситуација да граѓаните веќе не доаѓаат во катастарот, туку својата работа да ја завршуваат преку овие институции. Но секако прашањата кои што граѓаните сакаат да ги постават или да се видат со вработените во катастарот останаа. Наметнати од оваа потреба, моравме да размислиме на кој начин сега во ваква дигитална ера на катастарот треба да излеземе во пресред на потребите на граѓаните. Првата работа на која што сакавме веднаш да пристапиме, која што е битна како за граѓаните, така и за нас, е можноста да граѓаните да можат да пријават техничка грешка на податоците во катастарот од дома. Тој модул на новиот модул на контакт центарот, кој рековме онлайн исправка на техничка грешка, и тоа возможува да граѓанинот кога ќе примети во имотниот лист кој има дома или кој може да го види на веб страната на Агенцијата за катастар и недвижност, определена грешка во име, презиме, матичен број или површина или некој друг податок каде што е направена некоја техничка грешка од вработените во катастарот, наместо да доаѓа до шалтерите во катастарот, техничката грешка да ја пријави по телефон, и тоа на бесплатната телефонска линија 0800 80 800 или пак може и по имейл адресата info@maimonchekatastrar.gov.mk. Ако го праќа преку имейл адреса, дури може да ги атачира и сите документи за кои што е видно дека стварно катастарот има направена определена техничка грешка. Веднаш после јавувањето или доставата на имейлот ќе се креира предмет со кој што ќе биде задолжен раководителот на соодветното оделение. Ако се работи за Велес, тоа ќе биде белешкиот раководител, кој што ќе биде должен веднаш да пристапи кон исправка на таа техничка грешка, ќе биде разгледана документацијата, и кога се работи стварно за исправка, предметот ќе биде решен и граѓанинот повратно ќе биде информиран. На овој начин граѓанинот без доаѓање во катастарот ќе се коригира оние технички грешки кои што ќе бидат приметени од страна на граѓаните. Тоа е првиот модул. Вториот модул го нарековме закажи состанок. Во Велес и во помалите градови вообичаено граѓаните доаѓаат и веднаш раководителите ги примаат. Но како катастар немаме евиденција, немаме контрола колку тоа после приемот и се реализираат оние проблеми кои што ќе се воочат од страна на граѓаните. Скопје веќе по друга ситуацијата, таму граѓаните доаѓаат, мораат на шалтерите физички да закажат состанок со било кој раководител од секторот или од повисоко државниот советник и така натаму. И потоа се определува термин, време, па повторно граѓанин да дојде и да го одржи тој закажан состанок. Било да се работи за предмет конкретен или пак да се работи за некоја процедура која што граѓанинот сака да му биде објаснета. Со овој модул возможуваме граѓаните да се јават на бесплатниот телефон 0880 800 во соработка со лицето од контакт центарот да договорат кој термин највеќе одговара на граѓанинот од веќе утврдените во рамка ставени термини за секој поединечно раководител на оделение, на сектор или државен советник во рамките на катастарот, и на тој начин точно се безицира кое време, во колку часот треба да дојде граѓанинот и да го одржи тој состанок. Понатака и се следи целата работа. Автоматски раководителот веќе ги има податоците, знае кој граѓанин кога ќе дојде, дури може да се остават и податоци за што се работи, за раководителот веќе биде спремен кога ќе дојде граѓанинот, да ги има потребните информации, потребните документи, за не тогаш да ги бара, да се губи драгоцено време, туку веќе да му бидат приготвени, и конечно на крај раководителот ќе треба да даде извештај, репорт во самиот систем дали и како постапил со граѓанинот. На тој начин
ги кратиме трошоците за граѓаните, но и ефикасноста наша се зголемува. Третиот модул кој што го направивме во третата новина е фактички модулот кампања, го нарековме. Тоа ни дава можност за овие 800 професионални корисници кои што се поврзани со катастрот да за разноразни новини автоматски да ги известуваме. Например, се случува прекин на електронскиот шалтер бидејќи е прекинат некој оптички кабел на некој подрачје. Ние досега кога се случува обичаено тоа веднаш ни се уваат сите ни кажуваат не ни работи електронскиот шалтер и така натаму. На овој начин ние ќе можеме автоматски да ги формираме сите уште пред тие да се јават дека се случило тоа и затоа е прекинат и после од кога ќе се отклони дефектот да ги информираме дека сега е отклонет и можете да работите. Тоа е едната можност што ја дава. Или пак може да се донесе измени на закон или некои нови процедури кои што исто така можеме ефикасно веднаш да ги информираме за сите овие новини. Исто така овој модул возможува и можност за правење на анкети, било тоа да се за професионални корисници или за граѓаните во однос на задоволството нивно према катастрот. Значи, внатре има во самата апликација стручно се нарекува скриптер кој што овозможува правење на вакви анкети. На овој начин па ние ќе добиеме информации каде сме добри, каде сме слаби, што треба да подобриме во текот на идната работа. Катастрот веќе во последните години ги ја подобрува својата работа. Дали со сите овие новини останувате и во натаму во чекор со времето и повторно да бидете онаа институција на која што граѓаните се повеќе и повеќе веруваат и на врвот на самите истражувања? Агенцијата за катастар недвижности можеби е една од 3-4 државни институции во Република Македонија каде што веќе целокупното свое работење го прави по електронски пат, во смисла да е електронски поврзано со сите професионални институции, а и се што доаѓа во катастарот на самите шалтери се скенира и електронски се обработува. Катастрот е и tekako во чекор со времето, на многу веќе други институции во државата или на меѓународни други катастри од регионот ние даваме услуги, даваме како треба тие да се развијат до тој пат. Дигитализацијата е веќе нешто што е немаме куќа во Македонија кај што нема компјутер, каде што не е поврзана на интернет, така да мораме да видиме во чекор со времето за новите генерации, новите услуги кои што ги имаме да бидат достапни за сите. Колку ваквиот начин на работа го намали времето на чекање за и добивање на имотен лист, но и за било која друга услуга која што катастарот ја пружа кон... Многу, значи некаде споредбено самите бројки ќе го кажат тоа, ако до 2006 година просечно се чекаше негде за 3 до 4 месеци за запишување на куќа или за пренос на стан од едно лице на друго, денеска пренос на стан од едно лице на друго се прави за еден работен ден. Ако го немавме овој систем, ако не ги направивме сите овие промени, ако го немавме електронскиот катастар, катастрот денеска ќе беше во толку затрупан со предмети да немаше да се знае кога вашиот предмет ќе биде решен, бидејќи ако во 2006 година примавме околу 300.000 предмети, минатата година примавме 1.200.000 предмети. Еве една споредба, пример, со српскиот катастар. Тие немаат направено никакви реформи. Тие се на ситуација денеска како што беше македонскиот катастар во 2006 година. Тие во моментот имаат заостаток од 1 милион предмети. Може да замислите 1 милион предмети за остаток. Тоа е неверојатна бројка на заостанати предмети кои што тие треба да ги решат. Кога нема систем, обемот на работа драстично се зголемува, во тој случај неизбежен е колапс. Така да сите овие години со макотрпна работа успеавме да изградиме еден систем да ние примивме минатата година 1.200.000 предмети, а на крај на година остана решени 0,26% или тоа е околу 3.500 предмети, што е дневен прилив на предмети во катастарот. Кога зборуваме за она што катастарот го работи, мораме да напомениме дека инфраструктурниот, односно подземниот катастар е нешто кое што е новина и кое што со текот на времето е се поприсутна во вашата работа. Да, значи владата на Република Македонија уште во програмата некаде 2014 година и претходно и во претходната изборна програма во 2011 година беше оставено воспоставување, односно изработка на подземниот катастар.
Знаете, катастарот до некаде 88 година го запишувала само земјиштето и тогаш се викаше катастар на земјиште. Од 1988 година па до 2012 година катастарот го направи катастарот на недвижности, каде што покрај земјиштето веќе се запишуваат и објектите. Но ни останаа инфраструктурите, ни останаа кабловската канализација, ни останаа водоводите, ни останаа патиштата, електроенергетиката, оптичките кабли, бакарните кабли, водовите за електрична енергија, значи една плејада на работи на недвижности кои што постојат сегде се околу нас, но никаде не се евидентирани. Компаниите даваат многу големи средства за изградба на истите, но за возорот не добиваат никакво парче хартија кој ќе каже дека тие се сопственици. Тргнувајќи од тоа дека е еден голем потенцијал за развој на бизнисот во Република Македонија, од една страна, а од друга страна пак бевме сведоци дека секојдневно при изработка на патишта, автопатишта, локални патишта, водоводи, канализации доаѓа до прекин бидејќи не знаеме што има во утробата на земјата. Кога немате евиденција, не знаете што има доле, тогаш во такви случаи вообичаено остануваат цели населби без струја, без вода, сега поново без интернет, што е многу полошо од првите две кај нашите млади. Владата се одлучи да се направи инфраструктурен катастар и буквално почнавме од почеток, од нула, направивме студија, закон и некаде во 2014 година софтвер се разбира, го направивме првиот упис на инфраструктурен објект и се даде истиот прв имотелист. Тоа беше некаде април месец 2014 година. Еве веќе 2 години како го работиме овој инфраструктурен катастар. Во овие 2 години се направи една убава работа да се направи една анализа и се види дека најголем дел од постојната инфраструктура нема доволно документација за да се запише да добијат имотелист. Затоа владата одлучи да го продолжи рокот за поднесување на барања за легализација на овие инфраструктурни објекти и во рокот кој што заврши сега на 31.3.2016 оваа година беа пријавени повеќе од 10.000 нови барања за запишување на инфраструктурни за легализација на инфраструктурни објекти, што е и tekako добро и веќе по они разговори што ги имаме со сите големи компании дека сите веќе си ги пријавиле своите инфраструктури за легализација. Во меѓувреме пак тие што беа порано поднесени барања за легализација масовно веќе се легализираат и се запишуваат во катастарот и новина што се случи пред една недела, тоа е веќе за прв пат една македонска банка, се работи за Тутунска банка Скопје, издаде хипотека на еден инфраструктурен објект. Се работи за објект, се работи за една хидроцентрала со 10 километри водоводни цевки каде што се носи водата од самата централа. Хипотеката беше со висина околу 10,7 милиони евра, од кои само за водоводот кој што носи водата беше 2,1 милион евра. Ова е нешто што сакавме да го постигнеме. Сега веќе имаме повеќе хипотеки, започнуваат веќе сите банки да издаваат хипотеки на инфраструктури. Можете да замислите нешто што било под земја, нешто што било над земја, што не било запишано, што не било никаде, сега е веќе евидентирано, знаеме каде се наоѓа, банките тоа го препознаваат. Сега може сето тоа да се впаричи. И имаме развој, значи компанијата веќе обезбедила средства за дополнителен развој, за дополнителни инвестиции. Колку една работа може колку е инфраструктурниот катастар, колку може да ја раздвижи економијата во тој дел. Така да инфраструктурниот катастар сега со големи чекори гази напред кон легализација, односно премер на истите, имаме сега масовни премери, ангажирани се голем број на геодетски компании кои што вршат премер. Дали тоа го работите сами вие, со вработените или пак оние приватни геодетски друштва? Приватните геодетски друштва, катастарот единствено што врши премер за државните работи, Значи оваа мерка фактички создаде работи за приватните друштва. Оваа мерка создава огромна работа за приватните геодетски фирми, 141 се некаде на број, отвараат голема можност за нивна работа. Наша задача како катастар беше да ги создадеме сите технички и законски предуслови за да може да се реализира. Таа веќе сега, како што ви кажав, по НЕК, големите компании сите си ги пријавија недвижност инфраструктурите, сега е во тек премер, потоа ќе следи решение за легализација, било до општините, но најголемиот дел е во Министерството за транспорт и врски, веќе збориме за инфраструктури
што поминуваат меѓу повеќе општини, ние потоа ги запишуваме, издаваме имотели за истите и понатака истите може да се продаваат или даваат под закуп. Знаете, и денеска имаме закупи, например, на оптички кабли, на оптички влакна, но бидејќи ако таа оптика не е запишана во катастарот, нема никаква документација за истото. Сега очекуваме, како што имавме запишување на прва хипотека, очекуваме да се запише и првиот закуп на оптички кабел или на едно оптичко влакно или на повеќе оптички влакна во оптичките кабли, така да сега веќе приметувате, збориме за некои работи кои што до сега воопшто не се разговарале, не се збореле, а веќе се реалност и веќе може да се случат и очекувам исти да добијат. Кога станува збор за легализацијата, јас сега ќе се префрлам на легализацијата на објектите кои што ги имаат македонските домаќинства, во тека сте уште нели оној процес за легализација на диви изградени објекти. Веќе подолго време катастарот ја нуди својата услуга кон семејствата кои што ги немаат легализирано своите домови, а се во категоријата на семејства од ризик. До каде е оваа постапка, се јавуваат ли луѓето, од нивни интереса да се јават, меѓутоа чинам дека како и се до сега во Македонија се чека последниот момент. Мора еден апел да упатиме за оваа работа околу легализацијата генерално, секако ќе разговараме и за овој дел. Имаме ситуација каде што во период од март 2011 до септември 2011 година беа поднесени 360.000 барања за легализација на инфраструктурни објекти. За овие барања кои што се поднесени во тој период, рокот за доставување на геодетски елаборати истекува сега, оваа година, на 31 декември. До сега, по податоците кои што ги располага катастарот, а тоа го изјави неодамна и новиот претседател на Комората на властени геодети, некаде се изработени околу 200.000 геодетски елаборати. Значи, остануваат за изработка околу 160.000 геодетски елаборати. Тоа е огромна бројка на елаборати ако се остави последниот месец во декември, во ноември или во октомври да се поднесе барање за изготвување на геодетски елаборат. Затоа е мојот апел сите граѓани да поднесат барање за изготвување на геодетски елаборат до било која геодетска фирма. Цените се стварно ниски, снижени и може да ја завршат целата работа. Во делот на примателите на социјална помош и лицата со ниски примања до 168.000 денари бруто, до сега, од почетокот на оваа акција, имаме изработено околу 6.200 геодетски елаборати. Секако и тоа не е бројка која што очекувавме, не очекувавме многу поголема бројка. Ако знаеме дека во Република Македонија имаме приматели на социјална помош околу 34.000 семејства граѓани, ако знаеме дека имаме и луѓе кои што вкупната плата не им е поголема од 168.000 денари бруто, тогаш нормално е да очекуваме и поголема бројка. Во овој период за оваа бројка стварно е мала и затоа рокот кој што важи за сите други за изготвување на геодетски елаборати 31.12.2016 важи и за нас како катастар. Ние не сме надвор од законот, туку работиме согласно законот. Затоа и кај нас, ако оваа категорија на граѓани дојдат последниот месец, нема да можеме физички да ги изготвиме овие геодетски елаборати. Затоа е мојот апел да граѓаните дојдат до катастарот, бесплатна е целата работа, единствено што треба да направат е да потполнат пријава и да остават контакт телефон, понатака ќе бидат исконтактирани, ќе излезат службите, ќе извршат премери, ќе направат бесплатен геодетски елаборат. Така да мојот апел е час поскоро ова да се заврши. Кога станува збор за работите кои што Агенцијата за катастар ги работи, кога она е нешто новина и по што се разликувате можеби од катастрите во земјите од регионот, тоа е така наречената берза на недвижности која што вие ја направивте и преку регистарот на цени. Сега секој кој што сака да купи недвижен имот во Велес може на интернет од прилика да види тој колку вреди, а колку би вредел истите ако има да колку купи да речеме па некоја друга општина во Македонија. Да, токму така. Значи, главна одлука за правење на ова берза на недвижности, популарно кажење, што се работи за масовна проценка на недвижностите, првиот чекор беше регистарот на цени. Ние токму така го направивме, регистарот на цени, и сите податоци како што се случуваат трансакциите во Република Македонија, така ние ги појавуваме на веб страната на Агенцијата за катастар на недвижности, на ГИС порталот, и секој граѓанин може да биде во Велес, Велешко, во Скопје, секаде, која е цената на недвижностите.
Имајќи во предвид дека тоа се поединечни трансакции, ние согласно законот веќе започнавме со издавање и на месечни извештаи, поточно 6-месечни извештаи за тоа како се движат цените, и тука се веќе ставени и просечните цени на движностите. Па ако дозволува времето, јас можам и да прочитам еве за Велес. Можеме, например, за Велес, да. За Велес како е ситуацијата. Например, во Велес во првиот 6-месечен извештај кој што се однесува за периодот од март 2015 до септември 2015 година се случиле 366 трансакции, значи како бројка, како број на трансакции. Од тие трансакции вкупно се истргувани 152.787 метри квадратни, а направена е во вкупна вредност, значи сите овие трансакции направиле промет од околу 200.000 евра. Значи 121 милион денар, околу 200.000 евра. Исто така можеме да кажеме која е просечната цена од овие трансакции во Велес на станови. Значи просечната цена на Велес за становите е 17.348 денари, што е драстично помало, например, од аеродром во Скопје, каде што е 58.795 денари, или Битола 37.750 денари. Исто така покрај продажбите имаме исто така и цени на закупите, значи колку трансакции се направиле во делот на закупите, значи покрај цените на становите ни водиме евиденции за закупите. Така например за Велес издадени се под закуп 134 станови, 9 деловни простори, 27 индустријски објекти, 47 парцели земјоделско земјиште, 3 парцели на градежно земјиште, или вкупно се издадени 590.019 метри квадратни и направен е промет некаде за 1.137.228 денари, кој што е интересен овака да се спомне. И исто така за Велес убаво е да кажеме дека просечната цена за закуп по метар квадратен за стамбена површина, тука имаме стамбена површина, е 35 денари. Споредно, например, аеродром во Скопје е 164 денари, во Битола е 128 денари, Бутол Скопје е 131 денар, Гази Баба е 103 денари. Можеме ли да кажеме отприлика која е цената, да речеме, на Кавадарци, општина која што е во нашиот делокруг на работење и претпоставувам дека ќе бидат заинтересирани нашите гледачи да го слушнат овој податок. Само да лоцирам. Кавадарци, за жал, немаме цена на закуп, но сигурно дека имаме цена на трансакции. Само малце. Кавадарци имаме вкупно 223 трансакции, склучени за, значи, во овој 6-месечен период на станови, деловни простори. И друго, во делот на Кавадарци имаме продажба на 32 стана, 26 куќи, 17 деловни простори, 84 парцели земјоделско земјиште, 25 парцели градежно земјиште, или вкупно истргувани се 340.893 метри квадратни, додека вкупно е направен промет од 164.689.000 денари. И да видиме са просечна цена само за Кавадарци по метар квадратен. Кавадарци, само малце, Кавадарци 20.769 денари по метар квадратен. Цел овој извештај, кој што е 6-месечен извештај за движењето на цените и закупите, може да се најде на нашата веб страна, така да секој граѓанин може да си го прочита и за другите градови што Имате ли информации колку е посетена вашата веб страна? Колку пред, да речеме, некој може би инвеститор да се одлучи каде да инвестира, ги користи овие ваши статистички податоци? Некаде пред воведувањето на цените за купнините, значи регистарот на цени на нашата веб страна, просечна посетеност беше околу 7.000 граѓани дневно ја посетува веб страната. Сега веќе имаме 11 до 12.000 посети дневно на нашата веб страна. Тоа е лесно мерливо преку Google Analytics, има една опција на самиот провайдер Google, кој што може да се видат овие работи. И тоа нас не радува во секој случај, бидејќи веб страната е и нашето огледало кон светот, ги даваме онлайн сите податоци, така да сите заинтересирани може да пристапат и
посебно регистарот на цени за купнини, односно платоците на цени за купнини веќе се предмет на интереси на многу научни институции, факултети, институти кои што и они ги анализираат од свој аспект и една уште подобра работа што се случи е да веќе истите цени за купнини го случивме и првиот договор со една компанија која што ги користи во своја платформа како податоци кои што ќе придонесат за низината работа. Се работи за платформа која што е наменета за електронска аукција за недвижности, но целта ми е да соопштам дека овие податоци допринесуваат да се развие и уште некој нов бизнис во Македонија, што е стварно интересно. Имајќи во предвид дека голем е интересот на дневните посети кои што ги имате на вашата веб страна, претпоставувам дека веќе почнува и се повеќе да се користи онаа можноста за електронска продажба. Да, апсолутно. Електронската продажба е нешто што го започнавме на крајот на минатата година. Тоа е нашиот веб портал каде што можеме граѓаните да пристапат и од дома да си нарачаат, да си купат имотелист, копија од катастарски план, сите палети на производи кои што ги нуди катастарот. Овие две се вака најбитни, најголеми. Од почетокот од некаде до декември минатата година, 6 месеци веќе полни, имаме преку 4279 трансакции направени преку тој портал или 4279 граѓани не дошле во катастарот, туку платоците ги обезбедиле преку интернет, а пак издадени се околу 94.000 податоци во рамките на тие, затоа што може со едно барање да се побараат повеќе копии од катастарски план, повеќе имотни листови, повеќе работи, така да ова е едината. Значи, ние сме прва државна институција во Република Македонија која што возможува своите податоци да се продаваат преку интернет. Продажбата оди на тој начин што граѓанинот може да си го порача, пример, имотниот лист и во електронска верзија да му стигне веднаш на неговата имейл адреса која што ќе остави во прилог, или пак може да го порача да му стигне и по пошта, значи во хартиена форма. На тој начин правиме добра заштита на граѓаните да место доаѓаат пред шалтерите за определени услуги, определени работи каде што и од нив се бара електронска форма на документ. Например, општините во постапките за дооформување на градежни парцели бараат електронска верзија на имотелист. Нема потреба хартиена да биде. Ако донесете хартиена, мора да ја скенирате, да ја тачирате на апликацијата, биќе апликацијата е електронска. Исто така веќе и Агенцијата за рурален развој во делот на субвенциите, исто така можно електронско аплицирање кај нив, така да имотниот лист електронски може да се искористи за таа работа. Од ден на ден се зголемува искористеноста и стварно сум задоволен од оваа апликација. Ова значи дека на шалтерите ќе има се помалку физички луѓе присутни, меѓутоа работата на вработените нема да биде намалена, него таа ќе биде зголемена. Сепак крајната цел ќе биде постигната затоа што ќе имаме задоволни граѓани од услугата на Агенцијата за катастар. Меѓутоа, кога станува збор за работата на катастарот, таа е поврзана и со, еве како што пред малку спомнавте, и со работата на други институции. Повеќе од една недела имаме геодезите имаат, комората на областни геодези имаат нов председател, се размислували за нови проекти, за нова соработка. Доколку има нови проекти, тоа всушност ќе значи и подобрување на катастарот и воведување на нови проекти. Да, значи Комората на геодети во Република Македонија е основана од прилика 10 години и оваа година ќе се организира нормално и 10 годишен јубилеј. Ние како катастар сега ќе се вклучиме во целата манифестација. Геодетската фела во Република Македонија во моментов е застапена со 140 на геодетска фирма, приватна геодетска фирма и околу 800 вработени. Знаете, во 2005-2006 година државата стратешки одлучила да теренските геодетски работи ги ослепи на приватниот сектор, додека катастарот си остане за сите оние административни работи кои што се внатре во катастарот. Во изминатиот период соработка имало, но не можам да се пофалам дека била на некое задоволително ниво. Причините може да бидат и вакви, такви, онакви, но многу беше слаба заинтересираноста од управниот одбор, од председателот поранешен на комората за сите работи што ги прават. Само еден пример да ви кажем, например, согласно новиот закон за катастар недвижности, комората требаше да предложи тарифник за својата работа, со цел владата да е согласност и да работи по тој тарифник. Помина рокот беше 6 месеци, помина 8 месеци, а председателот на тогашната комора тоа не го направи
покрај сите наши молби и заложби да се биде, не се случи тоа. Значи некако немаше некоја добра соработка, морам да кажам. Сега се избра нов председател на комората, јас појдов и до комората, јавно му честитав и на него и на управниот одбор и очекувам стварно овој пат да имаме стварно поголема и подобра соработка, бидејќи интересот е прво заеднички, бидејќи јас секогаш кажувам, бидејќи теренските работи ги врши комората, геодетските фирми се очите на катастрот, бидејќи тие излегуваат на терен, тие го вршат премерот и од нив многу работи зависат како ќе бидат и податоците во самиот катастар. Одржавме веќе неколку состаноци и за многу работи кои што можеме да ги подобриме веќе започнавме да се договараме. Самата комора веќе формира во фаза на формирање на една комисија во која што представници ќе имаат тие, исто така ќе имаме и ние, веќе ги предложивме и се очекува да дадат представници од самиот факултет со цел да се проверат сите оние акти, статутот, законот за катастарни движности во делот на комората, подзаконските акти со цел да ги олесниме сите можни процедури, бидејќи олеснети процедури, намалени процедури, најнапред ќе ги смалат и трошоците, било за геодетските фирми, било за катастрот, а крајен бенефит ќе имаат граѓаните. Една работа која што веќе очекуваме веќе од 1 јули да стапи во функција, и ова е ексклузива за вашата телевизија, за вашиот медиум, е тоа што од 1 јули натака приватните геодетски фирми кои што сега во моментот имаат трошоци во делот при заверката на геодетските елаборати, они мора да платат 100 денари за заверка на геодетскиот елаборат, но тие сега ги плаќаат на начин што во банка, значи одат со вирманско плаќање, знаеме за 100 денари банките наплаќаат од 20-30 па до 50-60 денари, има стварно голем трошок за таа работа. Ова беше предочено уште на првиот состанок на председател на комората, ние во катастрот направивме анализи, најдовме начин како електронски да се врши уплатата на овој надоместок утврден со тарифникот од владата на Република Македонија, така до 1 јули ќе бидат скратени тие трошоци од сегашни 30-40 денари до 60 денари по трансакција, на 5 до 6 денари, бидејќи електронска ќе биде уплатата. Негуваме како катастар големи желби, големи надежи дека со комората ќе имаме одлична соработка, дека ќе ги подобриме условите за работа внатре во комората, ќе се самите членки на комората, фирмите ќе бидат поедуцирани, ќе бидат во тек со сите трендови кои што се случуваат кај европските комори, така да очекувам стварно убава соработка. Господине Трпевски, невозможно е да бидете во Велес, да не ви прашаме за оној проблем кој што го имаат граѓаните од регионот на регионалната К1 телевизија. Да. Кога станува збор за нивните имоти, имаат тапи дека ги посетуваат, меѓутоа за жал не имаат имотни листови. Да. Овој проблем мислам дека на изразите на територијата на општина Чашка. Да, токму така, веќе ова е трета година како дел по дел, полека го решаваме овој проблем. Знаеме се работи за период кога било систематско запишување, некаде 2005, 2006, 2007 па до 2009 некаде година, каде што имало разни ситуации. Имало повик до граѓаните да ја достават целата документација за бесплатно да се даде имотен лист, од пример селата Горно Долно Болчиште имало масовен бојкот. Имало ситуации каде што вработен од катастарот или ангажиран преку проектот доаѓал во селото и викал јас знам каде ви се вашите имоти, вие само потпишете ми се на записникот и ќе ви дадем имотни листови, нормално ги излажал, немало ништо од тоа. Како и да е, имаме ситуација каде што граѓаните имаат документи дека поседуваат свој имот, но во тие постапки на систематско запишување не се запишани. Направивме на обсежна анализа, констатиравме дека имаме 205 катастарски општини во цела држава, од кои што 40 се во Велес и Велешко пред се во делот на Чашка. Во овие претходниве 2 години, 2014-2015 година, беа опфатени 104 катастарски општини, од кои што најголем дел беа тука од Велес и Велешко, а оваа година, во април месец, Владата Република Македонија одлучи да уште дополнителни 29 катастарски општини да се вклучат во оваа постапка на бесплатно аширирање, бесплатно изготвување на геодетски елаборати. Интересно да се каже дека во оваа фаза од Велес влегоа Горно Врановци, Долно Јаболчиште, Теово, Орешин, Жилово, Бусилци, Папрадиште и Подлес. Постапката е многу едноставна, треба да дадат било во канцеларијата што имаме во општина Чашка, било во градот Велес, да го пријават својот имот, да ја донесат целокупната документација, катастрот најнапред ќе прибере таа документација, потоа ќе излезе на лице место или ако граѓанинот може директно да идентификува врз основа на
потоците кои што ги имаат внатре во катастарот, да се направи идентификација, катастарот потоа ќе изради имотелист. Да напоменеме, за да бидеме малку појасно, дали е неопходно и за тие парцели или ниви или нели било што од имот што го имаат, да сте изготви елаборат? Не, напротив, затоа е бесплатна цела оваа работа. Елаборатот во овој случај го прави катастарот. Процедурата е да граѓаните дојдат во катастарот, ја донесат цела документација со која располагаат. Единствено што се бара од нив, ако можат во моментот, врз основа на катастарот има подлоги стари, има подлоги нови, има секакви податоци во катастарот, да направи идентификација веднаш на самиот компјутер. Ако може тоа да го направи, ќе ни се олесни многу работата. Доколку не може, ќе биде неопходно граѓанинот заедно со службените од катастарот да излезат на лице место и да направи идентификација каде се наоѓа таа парцела. Бидејќи во Велешко имало на времето пописен катастар. Тоа значи дека катастрот знае дека во еден блок, пример од 100 хектари, вие имате парцела од 500 метри квадратни. Знае дека вие имате парцела од 500 квадрати, но каде се наоѓа во тој блок нема податок. Затоа е потребна таа идентификација која што ќе ни помогне многу за да издадеме бесплатен геодетски елаборат. Од почетокот од 2014 година, негде од август се почнавме оваа акција. Еве до сега имаме 1000 граѓани од територијата Република Македонија, поточно 1000 граѓани само од Велес и Велешко имаат искористено оваа можност, а многу е поголем бројот на граѓаните од председ Беровскиот крај, значи Источна Македонија, нешто слично како и Велес, но не така драстично како што е случајот тука, така да апелот и понатаму останува. Сите населени места кои што се опфатени во оваа програма се искоординирани со градоначалникот предсе на општина Чашка, бидејќи нашите капацитети не се да можеме наеднаш сите да ги опфатиме, но веќе ова е трета година, верувам дека веќе со наредниот опфат ќе бидат сите населени места опфатени и очекуваме повторно граѓаните да дојдат, да не се случи па да не дојдат, зашто ако не дојдат ние не можеме да ги запишеме, не можеме да им дајме бесплатен имотелист, но верувам дека сега тоа ќе се случи, бидејќи денеска веќе ја збориме за крај каде што има шуми, има ниви, каде што да се добие субвенција неопходен имотелист, да се може да се сече и шума неопходен имотелист, така да стварно очекуваме да има што поголем број на граѓани кои што ќе го приват имотот, како што ви кажав, досега 1000 граѓани имаат искористено оваа можност. Господин Трпевски, има и новини кога станува збори за старата градежна документација и тука можат оние кои што имаат ваква нели градежна документација да добијат елаборати по бесплатно нели со помош на вработените во Агенцијата за катастар кои што ги спаѓаат во пресрети, истите ги изработуваат бесплатно. Да, во истиот тој период како што разговаравме за ситуациите кога претходно во Чашка и Велес граѓаните требало да ја достават документацијата, но не ја доставиле од разни причини, катастарот не е земал во обработка, исто се случува во делот на објектите. Значи има граѓани каде што доставиле градочно-техничка документација, но катастарот не е земал во предвид при обработката, така да го запишал земјиштето, но не го запишал објектот, или пак има ситуација каде што граѓаните не ја доставиле градочно-техничка документација, иако ја имале. Имајќи оваа ситуација на терен, катастарот направи една анализа и испадна дека околу 5000 граѓани на ниво на Република Македонија имаат ваква градочно-техничка документација, кои од разни причини не ја доставиле во катастарот, а сега за да се запише неопходно да се направи геодетски елаборат и да бидат изложени на трошоци. Со оглед на тоа што за определена категорија на граѓани катастарот бесплатно им ги запишал објектите, становите, куќи и така натаму, а за овие, иако во тој период ја имале таа документација, не ја запишал, се отиде со една мерка, владата предвидена мерка, со промена на Законот за катастар недвижности, каде што катастарот на барање на граѓаните, со носење на таа документација во катастарот, ќе направи бесплатен геодетски елаборат и ќе се запише тој објект во катастарот и ќе добие имотелист. Морам да кажам дека за Велес многу е мал интересот, барем до сега. Само 2 барања за Велес имаме за изготвување на бесплатни геодетски елаборати за граѓани кои што поседуваат стара градечно-техничка документација. Да бидеме јасни, стара градечно-техничка документација пред се работи за одобрение за градба, решение за локацијски услови, за проект и за одобрение за употреба. Тие се документите кои што граѓаните треба да ги поседуваат за нивниот објект, и кои што треба да ги донесат во катастарот и катастарот да изврши да направи најнапред бесплатен геодетски елаборат, а потоа да изврши запишување на тој објект.
Со тоа што катастарот го работи, спаѓа во делот на компании кои што се општествено одговорни и делот своите услуги ги нудат, нели, бесплатно. Да. Меѓутоа, пред малку во вашето излагање кога правевме споредба колку македонскиот катастар се има модернизирано во споредба со нашите соседи, нели, со србите, кажавте дека сме многу понапред. Каква е соработката со катастрите од регионот? Катастарот на Република Македонија има одлична соработка со малтене голем број на катастри од светот, не само од регионот. Недавно подпишавме меморандум за соработка со холандскиот катастар, ова е втор меморандум за соработка, каде што директорот за меѓународни односи на холандскиот катастар истакна дека ако катастрот на македонскиот катастар досега само користеше услуги од холандскиот катастар, веќе сега сме на равноправна основа, има ситуации и работи кои што холандскиот катастар може да ги примени искуствата и моделите кои што ги применил македонскиот катастар и вака со спортски жаргон, пошто ни почнува веќе европското првенство, рече добре дојде на катастрот на Македонија во лигата на шампиони на европските катастри. Секако тоа е многу ни значи како катастар, бидејќи ние долг период и понатаму користиме многу експертски знаења и услуги од страна на холандскиот катастар, кој што пак е водечки катастар во светот, во светски рамки. Соработката со околните катастри е на одлично ниво. Ние веќе 8-9 години имаме регионална иницијатива која што е посветена на имплементација на националната инфраструктура на просторни податоци. Веќе 9 години соработуваме меѓу себе, одржуваме разноразни состаноци, а исто така заедно учествуваме и на еден проект кој што го финансира шведската влада. Тој се вика Импулс проект, каде што пак подетално катастрите и другите институции во секоја одделна држава работиме за имплементација на Inspire директивата на Европската унија. Во делот на регионот македонскиот катастар е за неколку скалила пред сите други катастри, почнувајќи од Словенија, па да завршиме со Грција, Бугарија, Албанија и така натаму. И конечно Doing Business за 2015 година во делот на катастарот не рангираше како 10-ти катастар на ниво на свет. Значи на ниво на свет 10-ти катастар во развој. Имајте во предвид дека тука се и западноевропските и американски и Соединетите американски држави со нивните технологии и така натаму, што само ни е потврда дека сме на прав пат и дека добро работиме. Интересно е што во последнава година веќе околните катастри бараат и услуги од македонскиот катастар, да едноставно им се помогне наши експерти да појдат во катастарот во Србија, во Црна Гора, во Албанија или во другите катастри и да им помогнат во развојот на нивните катастри. Тоа е еден плюс бенефит, бидејќи не дека кај нас се решени сите работи, имаме уште многу работа во катастарот кој што треба да се завршиме, но патот кој што го изодевме, значи за еден многу краток период се направија многу реформи, големи реформи, е една убава препорака за сите околни катастри да го земат македонскиот модел, да го имплементираат за и тие да ги граѓаните на тие држави, компаниите на тие држави да ги почувствуваат бенефитите. Многу проекти кои што се новина во Агенцијата за катастар и оваа вечер ги промовиравме, меѓутоа морам да ве прашам, кои сте вашите планови за воиднина? И секако дека имаме планови за воиднина, нешто на кое што работиме, а кое што очекуваме во текот на оваа година да се донесе законската регулатива, а потоа и да почне имплементацијата, тоа е адресниот регистар, новиот закон за адресен регистар. Самите политички случувања покажа колку имаме несредени адреси во Република Македонија. Не дека во светот е се средено. Европската унија во 2014 година донесе директива како треба да се уредат адресите во една држава. Уште во владината програма во 2014 година стои формирање на нов адресен регистар во Република Македонија. Во изминативе 2 години активно една мешовита група составена од катастарот, од Министерството за финансии, од Министерството за правда, од Министерството за транспорт и врска, од Централниот регистар и од ЗЕЛС
активно работиме на имплементација на таа регулатива и веќе нацрт верзијата на законот за адресен регистар е готова. Во него се имплементирани сите европски стандарди и очекуваме веќе во текот на есента да собранието и го донесе новиот адресен регистар, а паралелно со тоа катастрот веќе има распишано тендер за набавка на софтверско решение каде што сите овие адресни податоци ќе влезат и еднаш за секогаш во Република Македонија да направиме еден современ адресен регистар со имплементирање на сите европски стандарди. Тоа е една работа на која што работиме. Втората работа на која што активно работиме е масовната проценка на недвижностите, значи регистарот на цени веќе го воспоставивме, благодетите од него веќе го ги гледаме, но главна цел е секоја недвижност во Република Македонија да добие своја цена. Денеска можете да ги видите сите трансакции, една по една каде се, но главната цел и тоа веќе шведскиот, холандскиот, сите катастри веќе го имаат завршено западноевропските. Тоа е масовната проценка за да може секој недвижност да си добие своја цена. Буквално тогаш веќе пазарот на недвижности во Република Македонија ќе биде драстично транспарентен и за многу ситуации каде што се бараат проценки од проценители веќе можеби и да не се бараат, што значи трошоците на граѓаните би се намалеле во тој дел. Нешто на кое што се спремаме и активно работиме новина е и 3D катастарот. Значи во трендот сме буквално со сите западноевропски земји кои што во моментот исто така ги започнуваат сите подготовки за 3D катастрот. 3D катастрот ќе овозможи покрај тоа што катастрот издава податоци за имотот или за објектот, да може и објектот да го видиме во 3D, значи да се види секој стан кај припаѓа, да се види висината, да се види фасадата, да се видат мал милион работи кои што ќе овозможат па овие податоци покрај за катастрот и за урбанизмот и за други институции да бидат од допринос, од благодет за да полесно утреби до урбанистичкото планирање, полесно работењето на други институции. Севкупно катастрот започнува да покрај оние основни катастарски работи да го следи трендот на мултифункционален катастар, каде што не се само веќе катастарски податоци, туку и други податоци. И последно на кој што работиме, а кој што очекуваме многу брзо да биде достапно и за јавноста, тоа е регистарот на градежно земјиште. Ние го промовиравме пред отприлика 2 месеци, но само за професионалните корисници, а очекуваме до крајот на овој месец веќе да го промовираме и за граѓаните. Тоа е нова алатка каде што секој граѓанин ќе може да види што е предвидено да се гради за неговата парцела, значи како општината го испланирала неговиот простор. Тоа е исто така една голема транспарентност во работата на општините, на планерите. Од една страна помага во делот на планирањето, каде што се намалуваат роковите, се поедноставуваат постапките, од друга страна имаме огромна транспарентност, каде што граѓаните ќе може да видат што е предвидено за нивната парцела, но ако се инвеститори, било да се домашни, било да се странски, едноставно може да дојдат, пример овде во Велес, на нашата веб страна, да видат каде е предвидено да се гради семејно добување, каде е индустрија, каде е, не знам, хотелски комплекси и веднаш без да доаѓаат тука, ако се заинтересирани, ќе ги добијат сите првични информации за тоа што има можности и веднаш и контакт со општината за да се реализираат овие работи. Тоа се, можеби вака делува нешто далечно, но овие се проекти на кои што реално сме посветени и работиме и очекуваме многу брзо да имаме реализација. Јас пред да ви се заблагодарам за вашето гостување во регионалната К1 телевизија. Очекувам дека за сите овие новини како тече нивната реализација, дека ќе бидеме благовремено информирани, дека ќе дојдете повторно во ова студио да бидете гости се со една цел да ни кажете до каде сте дојдени. Драго ми е секогаш кога сум на вашата телевизија, кога доаѓам во Велеса и пошироко, пошто сте регионална телевизија, секак гостуваме на располагање и во иднина. Почитувани гледачи, јас ви благодарам и вам што и оваа сабота бевте заедно со нас. Останете и понатаму на регионалната К1 телевизија. За 7 дена од ова студио најавувам нов гости. Пријатно.